Вести на Слободна ТВ. На факултетите во состав на Универзитетот Свети Кирил и Методи Скопје денеска ќе бидат организирани први академски часови за символично означување на почетокот на студиската 2002-2003 година и добродојде на новата генерација студенти. Првиот академски час на УКИМ беше одбележан во саботата на Машинскиот факултет и по пауза од 2 години поради ковид пандемијата се одржа со физичко присуство. Според најавата на УКИМ, ректорот денеска по повод првиот академски час ќе ги посети Машинскиот, Економскиот и Архитектонскиот факултет. Според најавата на УКИМ, ректорот денеска по повод првиот академски час ќе ги посети Медицинскиот, Филолошкиот, Економскиот и Архитектонскиот факултет. Со конкурсот за упис на додипломски студии во учебната 2002-2003 година на Скопскиот универзитет беа слободни 10.918 места. Украинскиот претседател Володимир Зеленски преку социјалната мрежа Твитер објави дека 9 земји од Централна и Источна Европа, меѓу кои и Македонија, го поддржуваат членството на Украина во НАТО. Како што наведува, тие земји ги осудија обидите на Русија да анектира украински територии. Зеленски се заблагодари на лидерите на тие земји за ваквиот потек, вклучително и на претседателите Стево Пендаровски и Мило Ѓукановиќ. Тој прецизираше дека покрај Ѓукановиќ и Пендаровски станува збор и за претседателот на Естонија, претседателот на Летонија, претседателот на Литванија, Анџеј Дуда од Полска, како и претседателите на Романија, Словачка и Чешка. Партијата ГЕРБ на Бојко Борисов победи на вчера одржаните предвремени парламентарни избори во Бугарија. Според првичните информации, коалицијата ГЕРБ-СДС добила 146.301 глас или 25,36% поддршка со 24,29% од секцијските протоколи обработени на полнок. Според овие резултати, партијата на Кирил Петков и Асен Василев продолжуваме со промените собрала поддршка од 21% или 124.718 гласови. Трета политичка сила е националистичката природба на Костадин Костадинов со 11,6% или 63.789 гласови. Партијата ГЕРБ на Бојко Борисов им се заблагодари на оние кои гласа за коалицијата ГЕРБ-СДС предводена од Борисов, а од оваа партија најавија дека ќе вложат максимални напори за формирање на редовна влада во Бугарија. Магазинот Политико и агенцијата Bloomberg очекуваат дека ќе биде тешко да се формира нова влада во Бугарија по вчерашните предвремени парламентарни избори. И според двата американски медиуми, на долготрајната политичка криза во оваа балканска земја не и се гледа крајот. Двата магазини предупредуваат дека се уште е многу нејасно дали поранешниот карате шампион со нарушен имидж Борисов ќе успее да формира влада. Тоа беа четврти парламентарни избори во Бугарија за 18 месеци и сега Борисов ќе треба да се обиде да формира владина коалиција во многу фрагментиран политички пејзаж. Сепак, потребата за формирање влада само ќе биде комплицирана од токсичната репутација на поранешниот премиер, коментира Политико и потсетува на протестите против неговата влада во 2020 година. Во хрватскиот и бошњачкиот ентитет победи опозицијата, во српскиот владеачката партија. Бечировиќ, Комшич и Цвјановиќ се новите членови на претседателството на Босна и Херцеговина. На вчера одржаните избори за тројца членови на претседателството на Босна и Херцеговина, за бошњачки член на претседателството беше избран Денис Бечировиќ од СДП, поразувајќи го кандидатот на владеачката партија за демократска акција на Бакир Изетбеговиќ. И босанската ХДЗ доживеа пораз, чиј кандидат Борјана Кристо загуби од нејзиниот хрватски опонент Желјко Комшич, кој е реизбран за хрватски член на претседателството на Босна и Херцеговина. Во српскиот кампус за српски член на претседателството на Босна и Херцеговина е избрана кандидатката на владеачката СНСД Желјка Цвјановиќ, која ќе го заземе местото на нејзиниот партиски лидер Милорад Додик во Федерацијата, а се очекува Додик да се врати на функцијата претседател на Република Српска. Граѓаните на Босна и Херцеговина вчера гласаа за избор на тројца членови на претседателството на Босна и Херцеговина, 42 представници во представничкиот дом на парламентот на Босна и Херцеговина, 98 представници во представничкиот дом на Федерацијата, 83 представници во Народното собрание на Република Српска, представници во собранијата на 10 окрузи во Федерацијата и претседател и двајца подпредседатели на Република Српска. За тие функции се надпреваруваа нешто повеќе од 7200 кандидати од 90 политички партии и 38 партиски коалиции, како и 17 независни кандидати.
Времето денеска сончево со мала до умерена облачност, околу Пладник има локално зголемување на облачноста проследено со врнежи од дожд. Температурата ќе се движи од 16 до 26 степени. Во Скопје сончево време до мала умерена облачност, а во попладневните часови краткотраен дожд. Температурата ќе го достигне 20 степен. Ги гледавте најновите вести на Слободна ТВ.